Какви последици ќе претрпи кочанското стопанство по завршувањето на корона пандемијата засега се чини нема соодветен одговор од ниту една институција или локални фактори кои ги следат бизнис состојбите. Тоа што на прв поглед паѓа во очи е дека угостителите и сопствениците на сместувачките капацитети во градот и на Пониква ќе претрпат најголеми штети, за кои подоцна ќе треба долг период за опоравување. Корона кризата сериозно ги стреси и сопствениците на кафулињата и помали кафеани во градот и во селата, потоа сендвичарите, бурекџелниците, како и игротеки, рекреативни и забавни клубови, школи за странски јазици и така натаму. Тоа што засега може да се оцени како добро е што поголемите компании, иако со намалување на бројот на вработени по основ на лански или овогодишни одмори, се уште одолеваат и го одржуваат работниот процес. Засега повеќето од нив немаат регистрирано сомнителни случаи како ни заболени, па тоа им остава можност да го искористат секој ден повеќе за работа и производство. Поедини компании како Амфенол планираат да применат подолг одмор со поврзување на велигденските празници и викендите, што ќе ги задржи дома вработените токму во време кога се очекува пикот на вирусот. Се работи и во конфекцијските погони и другите производствени фирми, но со примена на препораките и максимална заштита на вработените. При тоа, кај сите е присутна надежда дека од почетокот на мај COVID-19 ќе стивне и стопанството полека ќе започне да се враќа во нормала. Но за сега тоа е само посакувана опција.